Што за вас представуваат слободата на изразување, медиумските слободи и активизмот во таа смисла? Слободата на изразување и слободата на говорот се базични слободи кои што се гарантирани во Република Македонија и суставот. И неформално ние сите се барам и тежнееме да имаме таа слобода. Но за жал слободата на говорот и изразувањето беше ограничена последните 10 години, бидејќи административниот притисок, државниот притисок, притисокот на извршната власт и го ограничува тоа право и слобода. Можам да кажам дека ние самите моравме да се избориме за слободата на говорот, но таа не е секогаш гарантирана. Таа мора борба да продолжи до крај. Секоја власт тежне е да го ограничи слободата на говорот и слободата на мислењето, но ние како медиуми мораме да овозможиме на јавноста тоа да се случи. Слободата зависи од многу фактори, економски чинители кои што не ни даваат доволен извор на средства, пазарни услови на крај крајева. Државата не може да декларативно се залага, но не може да обезбеди фер и еднакви услови за сите чинители во слободата на говорот. Граѓанските организации немаат пристап до медиумскиот простор, а медиумите се едни единствени кои што може да возможат да тој слобода на говор се шири во широката јавност. Индивидуата може да има своја слобода на говор, но е ограничена. Та е само се базира на еден мал тесен простор во неговата околна средина, во неговото семејство и така натаму. Но понекогаш, како што е во минатото, и таа слобода беше ограничена, кај што луѓето шепотеа да не ги слушне некој, да не ги прислушкува, па да не ме кажат, знаете. Е сега, таа слобода мора да ја плати некој. Ние медиумите сакаме да ја пружиме слободата, но сепак мораме да имаме средства, извори, кои што гарантираат дека слободата на говорот, преку платите на новинарите, на другите медиумски работници, ќе функционира. На кој начин ги поддржувате или можете да ги поддржите слободата на изразување и медиумските слободи воопшто? Прво зависи од политиката на самата редакција, а можам да кажем и од собственикот. Тие бизнис релации, клиентелизам, кој што беше многу зајак над минатите години, дава во ситуација да корупцијата, што во минатото беше кон уредниците и новинарите, се префрли кон собствениците. Собствениците ограничуваат намерно таа слобода на говор, бидејќи бизнес релациите и клиентелизмот кон извршната власт беа посилни од слободата на говор. Бистинскиот професионализам е дека клиент број 1 на медиумот е публиката. Доколку тоа го сватиме, дека тоа ни е најважен на свет, клиентот публика носи клиент огласувач носи пари. Таа формула се уште не важи, бидејќи клиент број 1 во минатото беше владата и политичките субјекти, така да јавноста беше исклучена. Мојата поддршка како управител и како дел од редакцијата на Канал 77 е дека ние остануваме на нашиот главен клиент публиката и тоа е нашата главна поддршка. Втор клиент ни се независните непрофитни организации во ново секторот, кои што ја представуваат граѓанската слобода и говор и кои што ние им пружиме простор и релација да во секое време имаат соработка со нас. Секако дека овие проекти за слободен говор се поддржени и од домашните и од меѓународната заедница, што е треба исклучително да се цени, ако не се тие, ние ќе се вратиме прак на базичното, економската база за слободата на говорот ќе исчезне. Ние, нашето општество уште не е спремно да без финанси и само иницијативно тоа го прави и тоа да се цени. Ние се уште имаме еден ментален склоп да некој друг го направи тоа за нас и ние чекаме, ние бараме, ние збориме по кафеани, но не на улица. И не на медиуми, и не пред камера. И затоа мојата единствена цел е да нивото на обштествена одговорност, на слобода на говор во јавноста се едуцира јавност, им се дава да ја охрабри, им се дава право на слободен говор, без при тоа да се осеќаат дека ќе бидат санкционирани за тоа. Како собственик на медиум, дали до сега сте се соочувале со притисоци од политичките и од бизнис центрите на моќта и како се справувате со истите? Па, можам да кажам дека Канал 77 години континуирано имаше притисок, почнувајќи од одземање на лиценца, од регулаторното тело, кое што, знаете, заврши со адхок тело,
кој што заврши како предмет на спогодба во Пржицкиот договор, кој што директно беше насочен со кон слободните медиумите да ни се одземе правото на работа. Втор притисок беше извршната власт, кој што имаше една дефиниција општо позната, банална, ако не си со нас и против нас, каде што има финансова полиција, па се до притвори на мојот син. Кај што тоа апсолутно не ми значише ништо во однос на главната цел да се постигне, бидејќи ако ја гледаме малку визијата три чекора напред, дека тоа ќе помине, дека тоа е неодржливо, што се докажа за овие 10 години, дека таа неодржливост ќе падне и дека правдата секогаш победува. Но ние на Балконот мислиме дека тоа е недостижно, тоа е илузија, тоа е утопија и нема зошто да се надејаме на такво нешто. Сега е наред вистината. Ако тоа се случи, тоа што го очекувавме, да правдата победи и да сите оние кои што беа во служба на извршната власт и ограничува права и слободи и директно атакува врз и правеа свој паралелен систем на медиуми, што за жал следам го после 3 месеца промена на власта, уште обстојуваат, имаат финанси во непознати извори и тоа не заврши со темелна медиумска реформа и се уништат сите тие центри на моќ од 90-тите, кои што беа главни клиенти на извршната власт, а не да е Боже да стане новата власт нов клиент, тогаш стварна утопија. Јас се надам дека нема да биде тоа. Кои се вашите препораки во контекст на борбата за слобода на медиумите? Најглавно оружје на еден медиум е јавноста. Не постои друг клиент. Сите останати се слаби. Бидејќи сите пробаат да се договорат, да пратат порака, да ограничат, но ако ја ставите јавноста против нив, никој не ти може ништо. И затоа препораката до сите медиуми па и граѓани да ја користат јавноста, јавниот збор, масата од 2 милиона луѓе е повеќе од извршната власт од 2000 луѓе. И затоа нашето оружје е помокно од јавноста. Секако дека нема да биде тоа фер борба, бидејќи ќе поседуваат финанси и апарат, ние не поседуваме такво нешто, но демократијата секогаш победува и затоа не смееме да очајуваме дека тоа е нешто што е залудно потрошени време и пари. Мислам дека последниот пример, да речем, Шарената револуција покажа дека улицата може да победи над правото и да дојде правдата. Но тоа е исклучителен момент. Ние како правна држава мора да бидеме дел од европското семејство, кај што функционираат сите елементи на правната држава и медиумите се главен и основен стожер на четврта власт и регулација на правите три, односно мониторинг и наша работа е да укажеме преку јавноста кои се девијациите во правите три власти, за да може обвинителството да се врши твојата работа. Уште еднаш ќе кажам, за жал, минатите години ние објавивме многу стори и девијации, но немавме обвинител. Имавме партнер, клиент на извршната власт. Да речеме дека тоа се спромени и пораката треба да стигне и до самите институции, но и до новата елита политичка во Македонија.